Средбата меѓу министрите за надворешни работи Никола Попоски и Никос Кодзиас не донесе нова промена во однос на спорот со името. Двајцата министри потврдија дека разговарале за спорот со името, но никој не споменал идеи за компромисно решение, како што претходно пренесуваа грчки извори. Позициите на двете влади во двете земји се јавно познати и мораме да констатираме дека тие се далеку една од друга. Поради тоа соодветствува фактот дека имаме планини да надминеме во однос на овој спор. Кодзиас рече дека за спорот со името се водат преговори во Обединетите нации и побара фер компромис кој треба да го победи екстремниот национализам во двете земји. И двајцата министри по средбата во грчкото Министерство за надворешни работи искажаа силни желби за повеќе билатерални средби во иднина. И двете страни, рече Попоски, работат на подобрување на меѓусебната клима, а потврда за тоа беше не само првата посета на македонски министер за надворешни работи на Атина по 15 години, туку и првата средба воопшто на наш функционер со претседател на Грција. Тие посочија дека постои соработка меѓу Македонија и Грција, особено во делот за справување со бегалската криза, и договорија средба за идната година на која би се остварила соработка и помеѓу други институции.